Изумира сточарството во делчевското село Град, бројот на добиток драстично опаѓа. Во моментов во селото кое некогаш беше сточарски синоним за пијанечкиот крај, има одвај 250 молзни крави кои ги чуваат десетина тамошни жители. Иако пласманот на млеко е обезбеден и млекарниците млекото редовно го плаќаат на секои 15 дена по 18 денари за литар, а државата субвенционира дополнителни 3,5 денари, скапата храна производството го прави неисплатливо. Многу е скапо. Храната е многу скапа. Добро. Има, даваа ни субвенции за млекото, ни даваа, откупуваа, имаме млекари тука, две млекари, откупуваа млеко, откупуваа и телци зимаа, ама храната е скапа, нафтата е скапа. Речиси идентична е состојбата и со останатиот добиток, чиј број овде секојдневно се намалува. Намалија се, намалија стоката, неќе никој да чува веќе. Понапред се занимаваше со тутун, земјоделство, ама сега нема. Само сточарство, краварството и овчарство малку се занимава и козарство. Нема и козарството, иде. Состојбата во село Град ја дава сликата за состојбата со сточарството во целиот регион. Бројот на празни или полупразни краварски штали секојдневно расне. Крајниот резултат е намалување на производството на кравјо млеко за дури 2 милиони литри за период од две години. Ако во 2017 година источниот регион произвел 31 милион литри кравјо млеко, лани производството било 29 милиони литри. Во моментов во источниот регион се чуваат 15.000 млечни крави, 106.000 овци и близу 20.000 кози. Лани од нив биле добиени 29 милиони литри кравјо и по 5 милиони литри овчо и козјо млеко.